Процедурите се запазени, а лекарските тимови направиле се што можат за да ги спасат животите на родилката и на нејзиното бебе, соопштија од клиниката за гинекологија и акушерство. Сепак внатрешна контрола ќе го испита целиот случај, а истото го најавија и од Државниот здравствен инспекторат. 40-годишната родилка, која вчера почина на клиниката, дошла во петокот на редовна контрола и испитување. Лекарите имале некои сомневања околу ЦТГ тестот и побарале од неа да поседи кратко време надвор, за да може повторно да ја испитаат. Но таа заминала дома, а попат почнале компликациите. Во моментот на прегледот и со мајката и со бебето, односно и со родилката и со бебето, било се во ред. Меѓутоа имал еден ЦТГ запис, кардиотокографски запис, кој бил двојбен, заради што е на, било имало потреба да се повтори. Каква е процедурата тогаш? Дадениот случај, значи, у моментот на прегледот и пациентката и плодот биле во добра кондиција. Значи, да била тука пациентката, веројатно побрзо би дошла за кардиотокографски запис. Сега она заминала, тоа е веќе бил нејзин избор, се вратила у влошена состојба. Родилката била тестирана за присуство на коронавирус и откако резултатите биле негативни, лекарите веднаш одлучиле да извршат царски рез и да го извадат плодот, кој веќе бил мртов. Операцијата е завршена, пациентката била релативно стабилна, меѓутоа веќе после час и половина се продлабочила нејзината состојба медицинска, така да во ноќните часови околу 9 часот заради губење на крв дифузно, е изнудена хистеректомија, значи вадење на матката. Борбата траеше за нејзиниот живот до вчера, некаде пред 6 попладневните часови, заради повеќе системско и мултиорганско откажување, на крај срцето попушти. Според Стојчевски, пореметувањето во коагулацијата било клучно и поради тоа лекарите не можеле да го спречат крварењето. Тој лично ја проверил целата документација, разговарал со двата тима и смета дека тие сториле се што можеле за да го спасат нејзиниот живот. Она што збунува е фактот што семејството го подигнало телото на починатата без да биде направена обдукција, а тоа го потврдија и од Државниот здравствен инспекторат. Јас немам такви информации, никој не ме информирал дека е телото подигнато од страна на институтот таму каде што е упатена институтот со патологија. Внатрешна комисија во склоп на клиниката за гинекологија и акушерство ќе направи контрола на случајот, а тоа го најави и Државниот здравствен инспекторат. Тие ќе испитуваат дали лекарите ги запазиле сите протоколи и дали животот на родилката можел да биде спасен.